Номади, наклонети кон ориентални верски убедувања, неколку дена престојувале под отворено небо и без пријавен престој на падините на Шар планина. Истите завршиле во Тетовскиот суд, откако полицијата ги приведе поради непријавен престој, за што добиле известување за казни од по 1000 денари. Харе Кришна на Шар планина, конечно откриена причината за дивите сечи на Шара. Имено, локалните жители зацртале цел да привлечат номади, кои се навикнати на голите падини на Хималаите. На овој начин, конечно се подобрува туристичката слика за Шара, меѓу номадите позната како Шангри Шарала. Се повикуваат сите жители на околината на Тетово и Гостивар да ја поддржат оваа сеча на дрва, па макар биле и за огрев, за што повеќе номади да ги посетат нашите магични врвови.